полнуч пред недела бела, пред ноќта да почне да цари, бабата зеде да готви, да меси, да пече, да вари. Студена есен е надвор, лош ветер бучи се кара. Дедо на баба и рече: Вратата затвори ја, стара! А бабата со коси бели на старецот свој му вели: Јас гледаш, работа имам, зар мали се грижите мои? Вратата година цела отворена нека стои. Така до долго во ноќта старците водеа спор. Најпосле дедото баба ја смири со ваков збор: Ајде, ајде да молчиме, бабо, да запреме кавга пуста. А врата ќе затвори оној што прв ќе отвори уста. Молкна старците тогаш збор, веќе никој не рече. Часовникот чука на ѕидот, а времето полека тече. А вратата, отворена така, остана до никоја доба. Од некаде скитачи двајца тихо се шмугнаа в соба. Има ли некој тука? Некој во куќава пуста? Старците упорно молчат, никој не отвара уста. Незнајните полночни гости најдоа кокошка, пита. А бабата стои ко нема во темното ќоше скрита. Најдоа и тутун дедов. Запалија, заискри пламен. Се напија винце ладно, а дедото молчи ко камен. Од масата, од печката врела, секој што можеше собра. А пред да си одат, рекоа: Иде да... Не беше добро. Не беше. Лажете! Лажете! Што да ме знаје? Те начекав! Затвори ја вратата! Ајде! Сонот разни сказни плет.